Преска ние правиме муабет за теми овдека, ама не, еј, сецка стримот. Сега не се слушаме овдека што збориме, темиве, украдоа милиарда евра, уште една милиарда не задужија, деца нема, сите се иселија, 10 првачења има у Крушево, ниеден у Мокрино, сецка стримот. Не бе, сецка стримот. Таа потреба да ти каже некој дека нешто не ти е кој што треба, без да те слуша, без да дојде до суштина, да ја слуша суштината, ама битно ќе ти каже, абе, ова, знаеш, не е како што треба. Еве да не сецкаше стримот, на пример, за што ќе правевме муабет? За што ќе коментиравте овде, куче? Сецка стримот, еј, сецка. Добро, сецка стримот. И знаеме. Се исели народов. Тие што не се иселија погинаа. Живеат у сиромаштија, немаат работа, се влечат по судови, се по затвори, по извршители. Или се по партии, што би рекол Мичо, по извршители, заглавени у брзи кредити, у казина, сецкал стримот. И не разбирам како ние не можеме да правиме муабет за суштина, правиме за форма. Суштината на проблемот во оваа држава не е дека сецка стримот. Суштината на проблемот во оваа држава е што ние имаме народ кој што се занимава само со површност.